Благодарам, претседателе. Како потпретседателка на Собраниската комисија за прашања на изборите и именувањата, согласно членот 83 став 2 од Деловникот за работа на Собранието, му предлагам на пленумот да го дополниме дневниот ред од оваа 62-ра седница со доставена предлог одлука за објавување јавен оглас за избор на директор на Агенцијата за заштита на личните податоци, а за да се запазат законските рокови. Имено, согласно членот 59 став 2 од Законот за заштита на личните податоци за избор на директор на Агенцијата за заштита на личните податоци се објавува јавен оглас. Ставот 1 од членот 60 од истиот закон се однесува на условите што треба да ги исполни едно лице за да биде избрано за директор на агенцијата и истите услови се содржани во поднесената предлог одлука и согласно членот 118 од Законот за заштита на личните податоци, да напоменам дека мандатот од 5 години на директорот на агенцијата, избран во декември 2019 година, е истечен, поради што за избор на нов директор на агенцијата е потребно да се објави јавен оглас и поради истово предлагаме денешниот дневен ред да биде дополнет и со оваа предлог одлука. Ви благодарам.